Вкупниот број на избирачи кои што гласале е 35.984 гласачи, или во проценти изразено, тоа е 28,07% на излезност. По општини, статистиката е следна. Во општина Врапчиште излезноста е 31,76%, односно гласале 8659 гласачи. Во општина Гостивар 28,22%, односно гласале 23.363 гласачи. Во Маврово и Ростуше излезноста е 28,04%, односно гласале 2965 гласачи. И во општината Центар Жупа излезноста изнесува 13,18%, односно гласале 997 гласачи. Во однос на прекините кои што се случија на неколку избирачки места, како и задоцнувањето на почетокот на гласањето, токму поради тие причини, а согласно одредбите од изборниот законник, во неколку избирачки места ќе имаме продолжување на гласањето, поточно во општина Гостивар. Во избирачко место 503, гласањето се продолжува за 2 часа и 45 минути. Избирачко место 512, гласањето се продолжува за 1 час и 15 минути. Избирачко место 533 се продолжува гласањето за 1 час и 15 минути. Во општината Маврово и Ростуше имаме продолжување на гласањето во две избирачки места, и тоа избирачко место 0475 се продолжува за 1 час и 30 минути и избирачко место 0496 гласањето се продолжува за 2 часа и 30 минути. Како што информиравме и на претходните пресконференции, во избирачкото место 0782 гласање нема, бидејќи тоа избирачко место не се отвори.